Утринава во Литванија почина 29-годишниот Александар Карадаковски, за кого се вели дека бил управител на дискотеката Пулс. Карадаковски е 60-тата жртва од кочанската трагедија. Од 1 април му откажа и работата на бубрезите, практично беше ставен на дијализа и за жал утрово ја добив лошата информација дека тој починал, така да се надеваме другите критични кои што се да се подобри состојбата. Инаку пациентот кој што почна, само информативно да кажам, 40% од телото беа со изгоретини, на крај, не на крај, од почеток, главниот проблем беше инфекцијата, што ја доби поради огромен број, огромна површина на рани кои што ги имаше на телото. Каква е состојбата со тројцата критични пациенти? Три критични кои што да се надеваме дека ќе оди добро, меѓутоа состојбата е многу критична на овие три пациенти. Со останатите пациенти состојбата е следнава. Остануваат само 78 пациенти од вкупно 193 пациенти кои што беа во несреќата во Кочани, во трагедијата во Кочани. Од нив моментално во државата се лекуваат 14 пациенти, кои што пет ќе бидат испишани да одат да се лекуваат, да продолжат, се стабилни, во добра состојба. Надвор од државата денеска се враќаат шест нови пациенти, кои што се во подобра и стабилна состојба.